Собранието на акционери на Витаминка донесе одлука за исплата на дивиденда за претходната година, информира компанијата преку Македонската берза. Според одлуката, износот на дивидендата е 130,07 денари нето по акција или 144,53 денари бруто по акција. За остварени високи и многу добри резултати од работењето на Витаминка во текот на оваа и наредните години, кои ќе се знаат по објавувањето на резултатите од годишната сметка за таа година, на делот од членовите на одборот на директори во неа, оние кои имаат редовен работен однос, и на директорите на секторите, може да им се исплати посебна годишна награда, еднократна, која награда за сите нив ќе изнесува до 15% од пресметаната и издвоена чиста нето добивка за изминатата година. Вкупната висина на истата се одредува и усвојува со усвојувањето на годишната сметка за таа година на Собранието на акционерите. Стои во одлуката донесена на Собранието на акционери на Витаминка Прилеп, објавена преку Македонската берза. Вкупниот износ на средствата кои ќе се издвои за наградување на раководните лица не може да ја надмине границата од максимум 60% од бруто износот на средства издвоени за дивиденда на акционерите на Витаминка, стои во одлуката.